Туристичката агенција Велјан од Кочани го прослави својот 25-ти роденден. Во присуство на голем број гости, соработници, познаници на основачите на агенцијата, Велјан го прослави својот јубилеј, 25 години од основањето. Туристичката агенција Велјан е основана на 7 април 1993 година од господинот Димитар Велински, кој ги поздрави присутните гости. Јас сум восхитен што многу луѓе околу нас има и благодарение на нив ние стигнавме до 25 години. Некои ни се партнери, некои ни се туристи, клиенти, а некои па и роднини ни се. Фала им на сите што ја споделуваат оваа радост со нас. Благодарам уште еднаш и убава, пријатна музичка вечер. Првите организирани тури надвор од државата на агенцијата биле за Сончев брег, Несебар, Поморје, во соработка со локалната агенција Несебарин. Паралелно со туризмот, Велјан како агенција за музичко-сценски дејности и маркетинг го организира и првиот детски фестивал во Виница, Распијани Мартинки, што се одржуваше во наредните 6 години. Големите промени во позитивна насока за агенцијата се случуваат во 2010 година, по дипломирањето на синот на господинот Димитар, Јане Велински, кој што исто така ги поздрави присутните гости. Идните проекти за лето 2018 се нашиот хит пакет оваа година, хотелот Сан Палас, со три деца бесплатно, тоа се наоѓа во Сончев брег. Хотелот Иглика Палас или Вила Маре поново, со две деца бесплатно до 14 години. Новитет оваа година ни е во соработка со туристичката агенција Вардар Експрес, Кушадаси, 10 ноќевања пакет аранжман со автобус, со кренување од Скопје. Исто така, да не заборавам да го спомнам, во Сончев брег нашиот сопствен закуп во хотел Балатон, хотел Азуро, хотел Амфибија и хотел Пауталија, пакет аранжмани со вклучен превоз од Скопје, Велес, Штип и Кочани, во соработка со превозникот Филе Турс. Велјан постепено го зголемува обемот на продажба, а со тоа се зголемува и бројот на вработени во агенцијата, кои што на роденденската забава го изненадија сопственикот и му доделија диплома за најдобар директор. Велјан е познат бренд во Македонија со над 70.000 фанови на социјалните мрежи. Како водечки туроператор со 10.000 туристи годишно за Бугарија, има склучено околу 50 договори со туристички агенции за субагентура од Македонија, Бугарија, Србија, Косово и Полска. Инаку, гостите на роденденската забава, на која што се сечеше и роденденска торта, ги забавуваше познатиот бугарски евровизиски пејач Ивајло Колев, во придружба на неговите четири грации на виолончело и виолина, како и групата Медитеран Бенд од Кочани.